Едно лице загина, едно се бори за животот како во нив ноќеска погрешка стрела ловџија од Демирхисарско. До несреќата дошло доцна ноќта кога ловџиите во аторот на демирхисарското село Мренога се упатиле во лов на диви свињи кои им нанесувале штета на земјоделските посеби. Во еден момент 69-годишниот ловџија Миле Илиевски пукал во насока каде биле неговиот 40-годишен син Добре и неговиот другар 21-годишниот Александар. Од здобиените повреди момчето починало на лице место, додека синот на ловџијата се здобил со тешки телесни повреди и итно е транспортиран на скопските клиники. Тука во Пченките ноќеска се одвивала вистинска драма. Искусен ловџија направи грешка која демирхисарското село Мренога го зави во црно. Сопругата на ловџијата денеска во солзи раскажуваше како ноќеска сопругот и синот биле повикани за да го решат проблемот со дивите свињи кои им нанесувале штета на пченката. И седнале децава некаде на нивата. Овај, не знам, одозгора мажот ми. И светнале, тие си запалиле цигара, овај му се причинало, оти дивечот му светнал. И толку, пукна и толку. Жителите на Демирхисарско видно потресени денеска раскажуваа за трагедијата. Не вознемири. Дома, кога ни кажаа истото, не ни беше свеедно. На лов биле, она, чекале, свињите чекале, она, во пченките. Па сега, она да не пукнало едно чојчиште, еве, истепало луѓето и она дело. Ова ни кроено, ни мислено, ни рачунато. Ова е, не дај Боже, тоа е тоа. Од битолската полиција информираа дека ловџијата веќе е приведен и се работи на расчистување на случајот.